Ние денеска сме сведоци од ноември минатата година, кога беа свечено пуштено или почнување на работите за ремонт на двете делници, едната од Табановци до Куманово, другата од Мировци до Смоквица. Значи, после една година во предвидениот рок е завршена реконструкцијата. Јас би сакал да влезам во три или четири други многу важни елементи. Едната е тоа дека ремонтот на овие делници е направен од претходно проектиран или направен проект од страна на стручните тимови на Македонски железници инфраструктура. Во оваа насока сакам да им се заблагодарам на проектантското биро и на одделот за инвестиции во претпријатието. Второ, што е многу важно и многу битен елемент е тоа дека надзорот врз работите е направен од инженерите или стручните инженери што ги има во Македонски железници инфраструктура. Исто така користам прилика да им се заблагодарам на мое лично име. Трето, што е многу важно, се работел во проект кој е финансиран од Европската банка за обнова и развој, во некои процедури препишани од банката. И во оваа прилика изразувам задоволство до PIO тимот или екипата за имплементација на проектот, составен од луѓе од Министерството за транспорт и врски и од Македонски железници инфраструктура. Исто така им се заблагодарувам на нив, зашто таа процедура, колку што е комплексна, толку е и чувствителна. Четврто, што е многу важно, дека во делот на овие реконструкции, на овие две делници што еве ги завршивме оваа година и другата што ќе се заврши идната година, значи се завршува циклусот на инвестиции во коридорот 10, или кратко кажано дека од тие 28 точки црни што ги имавме, 28 од нив се елиминирани. Значи, освен овие две делници имавме и многу работа последниве две години во санација на тие делници и како резултат на сите овие реконструкции и санации добивме, значи, кратење на релацијата на возовите, значи, за најмалку еден сат. Инаку реконструкцијава се случува, што се случува во овој дел и во другите делови, се реконструкции кои доаѓаат 43 години од последната реконструкција што е направена. Значи, вие можете да замислите 43 години делници или делови од железница што не се реконструирани, во што состојба биле и што можеле тие да понудат.